Добро утро на сите, поздрав од Алфа телевизија. Еве ме повторно со едно мотивирачко видео. Темата е како да го започнете денот. Сите го започнуваме денот, како и да е, меѓутоа како да го започнеме денот и до крајот на денот да имаме енергија и да се чувствуваме супер, да можеме сите предизвици да ги надминеме и сепак на крајот на денот да останеме исполнети со енергија. По утрото се гледа денот, не за џабе ја имаме таа, нели, изрека. Мојот ден започнува свесно, што значи чаша вода на сабајле, наутро, независно дали сте пушачи или пиете кафе, најпрво е важно да се напиете чаша вода. Зошто е тоа така? Затоа што доколку испиете кафе на гладно срце, знаеме дека кафето ја апсорбира водата од целото тело, што значи дека сето она што ви е прочистено во текот на ноќта, вие го затварате во вашиот организам и детоксот не може да се случи. Затоа чашката вода е многу важна. Потоа треба да направите нешто со вашето тело. Телото сака да биде истегнато, сака да биде раздвижено, за да се ослободи од целата енергија, затоа што детоксификацијата исто така се случува и преку кожата, што значи дека со истегнувањето, правењето на некои наједноставни вежби кои што вие ги чувствувате во моментот дека ви требаат, дополнително ви го прочистуваат телото, а секако дека и вашиот ум. Значи, тие се неколку работи кои што можете да ги направите и секако е многу важно каква храна ќе му ставите, ќе му дадете на вашето тело, со што го храните вашиот ум. Што значи тоа? Каква мисла ќе дадете на вашиот мозок ќе ја изеде, а каква храна ќе му дадете на вашето тело, ќе ставите во вашето тело, секако дека желудникот ќе го изеде, меѓутоа прашањето е колку долго ќе го вари и колку треба да се мачи. Значи, бидете внимателни со тоа со што го храните вашето тело и со какви мисли го храните вашиот ум. Соматската интелигенција или телесната интелигенција е нешто на кое што најмалку и придаваме значење. А секако утринската гимнастика, што порано се правела, е многу значена за да го раздвижите вашето тело, да му дадете на телото простор и да можете без стрес да се чувствувате себе си во текот на денот и да ги освестите сите предизвици кои што сакате да ги надминете. Ви посакувам прекрасен ден и раздвижете се.